Насилство е негативно влијание на основните човекови потреби, што може да се избегне и што ја ограничува потенцијалната можност за задоволување на тие потреби. Постојат многу начини некој да се убие. Може некому да му се забие нож во стомак. Некого од болест да не го излекуваш. Некого да губедиш да изврши самоубиство. Само нешто од сето ова е забрането во нашава држава. Ненасилството го гледам како активно действување за изградба на мирот во општеството, во широка смисла на зборот. При тоа сакам да напоменам дека верувам во тежнењето на тој идеал, патот како цел, свртеността на процесот и постојано преиспитување на самиот себе си и општеството во кое живееме. Ненасилството не е пасивност, туку активно, конструктивно, креативно соочување со конфликтите.